искам. Знаете како бугарин одговара кога некој ќе го праша: „Момче, да не си педераст?“ Вика: „Еми не сам, обаче ебал сам един, които е ебал педераста, обаче това няма значение.“ „Е, како бе няма значение?“ Викам, значи овој шо е прв, он е локомотива, он не е педер, тука е машиновозач, а овој шо е на средина, он е кондуктер и он дава и прима у исто време, а овој шо е позади у последното вагонче, он е тука само да не се растури композицијава. Е, како бе няма значение? Никој од нив, значи, не е педер. Сите се вработени у железница. Али добро, викам, океј. Важно, викам, во Бугарија, за Бугарите е многу нормално кога ќе видат двајца мужи како се држат за рака и како расхождат по златните пјасци на Черното море. А знаете како дошло до тоа? Пред 10-15 години некој геј дошол на плоштадот у Софија и почнал да пее на цел глас: „Аз съм обратен, аз съм педераст, мачорчета си хапвам, си хапвам всеки час. Искам да рипкам по цел ден на прас, ме боле газ, му ставам раз, азиз те искам аз, азиз те искам аз.“ И така пеел бугаринов и тука се собрала тука толпата и сакале да го линчуваат, ама еден чиче излегол од толпава, ја спречил толпава да го линчува, се свртел кон овој педеров и му рекол: „Какво искаш, бе, момче?“ А овој му рекол: „Еми, искам на сите хора да казам че сам обратен, че сам педераст.“ И на тоа ова чичево му одговорил: „Еми, педераст, не педераст, това е, ше си трпиш.“ Е, од тогаш Бугарите имаат многу демократичен однос кон педерите. И после јас, после Бугарија, патот под нозе, чак у Грција. Леле, луѓе, Грција, еј. Абе, Грција, еј. Грција е рај за педери. Таму секој четврти не е педер. Тројца мужи да шетаат. Тројца мужи да шетаат по улица, да им се пуштиш, нема да утнеш. Дури ако се појави четвртиот, за него нема гаранции шо е. А шо мислите, зашо педериве се, има толку педери у Грција, а? Сте им ги виделе жените? А? Ама, не, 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 не. Не, не у Фотошоп. Дали сте ги виделе у живо? Па тоа е тоа, бе, луѓе. Грците имаат видено Гркињи у живо и затоа сите се преобратиле, бе. Абе, газоите на Гркињиве се као заобиколници. Ринг Роуд гомна да јаде. А имаат бркови поголеми од оние на Гоце Делчев. Срам да те фати. Е, а да ве прашам, знаете какво е знамето на хомосексуалците? Нели она виножито, тоа боите на виножитото, нели, ја симболизираат различноста, ова, она. А знаете како се вика македонското здружение во Грција? Ама чекајте, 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 чекајте. Нашиве излегле големи курнази. Знаеле дека ако се пишат као Македонци нема да ги регистрираат. И шо направиле? Си смислиле име Виножито. Зашо знаат дека Грциве нема да те регистрираат ако не ги асоцираш на нешо геј. Не се, од Грција јас право у Косово. Е, таму ич не е добро. Ич. Меѓу Албанците нема педери. Замислете. Абе, да си геј, да отидеш, нели, меѓу Албанците, нели, на Косово или не знам каде, абе, треба одма да се ставиш на ригорозна диета. Нема педер ни за лек. Еве, ај самите кажете. Дали некој од вас, кога замислил Албанец, го замислил као педер? Тоа е невозможно да се замисли. Бе, ај замислете Албанец педер у бечви, со кечена глава, со истетовиран двоглав орел на градите и со мобилка у рука, што у секој момент може да употреби као бомба против органите на редот. Абе, нема таков. Или ај замислете Албанец педер, овај, со лакирани нокти, со ташна Луи Витон у розеви хеланки. Абе, луѓе, нема таква работа. Или ај замислете албанска геј парада на која што се скандира „Косово републик“. Абе, тоа не е возможно, бе, луѓе. Меѓу Албанците нема педери. Вашиот одговор е лага. Момент на вистината. Добро. Ме обори овој експеримент. Е, кога видов на Косово како е, шо направив? Правец у Германија. Во Германија дојдов точно на 2 февруари, кој сега памтам. И многу се фасцинирав кога сватив дека Германците не слушнале за 2 февруари. Мислам, стварно не слушнале, да не ви се колнам во газево. Кога дојдов тој ден вечерта, одма отидов во диско. Диското беше огромно, преубаво и преполно. Имаше, можеби, над 3000 луѓе, да не кажам све мушкарци. И ја така, нели, отидов во диското затоа што многу сакам да се дружам. Нели, затоа што многу верувам во онаа космополитската парола: „Педери од сите земји, напупете се.“ Мислам, многу поише верувам во таа парола отколку што верувам во онаа парола: „Америка и Енглеска биче земја педерска.“ Пошто денес се ретки земјите што не се педерски. Еве, на пример, нашава земја уопште не е педерска. Вашиот одговор е Добро, речи ја, добро, добро.